Знаеш колкави беа водопадите? Ја бев у трето одделение, ме носеа на екскурзија на Смоларски водопади. Што им направивте? А, тука е врзано тоа. Ама не е поврзано, не е уклучено, знаеш дека? Е, па дефицит на штекери. Е, па тука има штекер. Може. Еве го. Добро. Пази сега шо лајфхак сум открил вчера. Нели си врзуваш компјутер за телевизор и сакаш да пуштиш Netflix. И ако пуштиш Netflix од апликација, срањето што ќе го пуштиш, Clitoris? Any clitoris. Нема да има слика, има само звук и превод. Додека тука нели има. Меѓутим, ако го пуштиш Netflix-от преку браузер, има и слика, брат! Хакер. Пак ли истово, дали си озбилен? Last minute decisions сега. Шо праеше цело време, дур се спремав? Почнав, возев. Дур се спремав. Носев погрешни одлуки. Нема погрешни одлуки, не постојат погрешни одлуки, постојат само Тест одлуки. Да, да. Одлуки што во тој момент ми се допаѓале и после Не ти се? Сум, да, па не сум зажалил, ама веќе не ги сакам, ти текнува, сега сакам да имам ваква фризура, рецимо. Утре више нема да сакам. Така има логика, сега ги сакам овие чорапи. Сега више не ги сакам. Не ти е жал за другите чорапи, си им дал надеж дека ќе бидат прошетани на Смоларските водопади. Беа прошетани до Струмица. Peace! Е, ова се водопадите? Вајда почетоците. Као почеток, ова се или краевите, ако се ова почетоците, многу се смалиле откако јас сум бил последен пат. Знаеш колкави беа водопадите? Ја бев у трето одделение, ме носеа на екскурзија на Смоларски водопади. Што им направивте? Не е ти ово јебени Вардар, јебот. Не е ти ово, не знам која друга таму река беше што нема веќе вода, мислам дека ни една река во Македонија веќе нема вода, дека сите се онакви притоки, е таа во Прилеп, покрај река. Што ќе кажете за покрај река? Абе, ти ќе не се ова водопади. Ама многу убаво ми е сликање. Чекај, ова е сценарио за кога ќе стигнеме кај водопадите, да речам, а, ова биле водопадите, све. Што им направивте на водопадите, ги испустивте? Ајде да не стоиме тука. Пошто ако паднеме, гледај кај треба да одиме. Кој ќе се качува пак, не за друго. Кике, некој мора да паѓа, ако водата не паѓа, некој мора да паѓа, мора да отиде некој, курбан. Сега као демек тука доаѓаме, ти текна? И као сега. А ова бе, овие биле водопадите, јас глупав мислев ги пресушиле. Е, кај? Сценарио. Мислам дека може да го продадеме на Netflix. Hulu. Од AliExpress. Добро. Hulu, Колку Hulu. иде гас шега беше ова, многу гасарска шега беше ова. Господине Иван, господине Иван, каква е температурата моментално? Студио, терен? Терен? Студи. Као прави експедиционални туристи, треба да ги испитаме и соседните водопади, соседните, како се викаат, monuments, знаменитости на градот во кој што сме, ама ова изгледа не е такво место. Да го прерипаме, шо? И она ќе треба да го прерипаме. Ја мислам дека не е ова патеката, туку е другата. Значи водопад, водопад, еве навака стрелка, водопад и глупоста, идеме до глупоста. Треба на таа страна да биде свртен на таа таблата. Можеби сега си нејзин, но за секогаш ќе бидеш мој. Комерцијална банка. Добар слоган. Кожувчанка, шо вика, дека од неа се спонзорирани водопадиве или шо? Значи Кожувчанка е тука со шишиња доаѓаат и точат вода. Пуна шише. Зато после празни и исушени водопадите. Што им направивте? Колешински водопади, што не знам зашто си ја сумнувам, ама дека кога ја не сум слушнал за некое место што и валјда и тука сум бил некогаш. Јас па тука памтам дека сум била. Да? Да. Се реши. Живи се. Ти памтиш нешто, ја да не памтам. Абе, не ги немаме истите спомени во рете. Ти си измислуваш некои твои вистини. Не се толку популарни ко Смоларски, жими се. Ја мислам дека Смоларски се многу популарни. Јас двете ги знам групно секогаш, така да не знам како можеш да мериш популарност. Не сум повторил географија. Бер, попопуларни се сега, поише ги имам слушано. А овие се поубави. Убавината доаѓа од внатре, од внатрешноста на карпата. Еве и да не се популарни, ајде да искарикираме. Дали мислиш дека Смоларски водопади заслужуваат да бидат попопуларни од Колешински? Баш ка скаличката. Скаличката, така, така, и јас тоа го Колку гледам. е артистик. Епте, дали во август тука е жешко или Не, Кристина, ова е екзотично место, затоа тука температурата секогаш е иста. Ладно. Фактички на екскурзии кога сме биле, тука сме седеле со ужинките, со ручеците, со тоа кои да ни давале кифлите. Ой, ни давале, кур ни давале, ништо не ни давале. Ни давале, бе. Кур ни давале. Сме си носеле смуки од Скопје. Можда ужинката што ни била за тој ден, нели она, можда таква нека сува кифла. Имаше и мармелад. Добро, вие сте биле многу хардкор да ти ево. Имаше и добри ствари, имаше ладен сендвич у вторник, а еден период имаше у среда затворена пица со ајвар внатре. А? Тоа ти е кавијарот на хранењето во основно. Сакаш сок? Сакам сок. Сум го цедела од Скопје. Еве сме на екскурзија од Скопје, си носиме ствари. Стварно? Држи ова. Ма не сакав на маса да бидат потпрени. Абе, дај, опуши. Заменима? Не мога да настигнам. Што сум рибата? Кике, А? Кике, еве ги плантажите. Еве ги. Сакаш да правиме вистински криминал? Каков криминал, бре? Крадеме од плантажите. Не. Не фатија, не фатија, Кике. Не. Не бе, заедно ќе крадеме со овој. Тишина, ќе крадам. Полн е гепекот? Има уште место, ама Скромни луѓе сме. Да не, да не. Побарав бурито да ти имам без патлиџани и добив бурито без френка и марула. Не ми е ич комон, не се користат толку френки, поише ко прекар се користи, познавам барем тројца френки што ги викам. О, леј, чипс има, беде, ама таков, домачи, она. Компирот, да. Ова поише беше мојо зеленчуци отколку компир и месо. Што ме радува. Значи здраво, бе. Popping pills is all we know. Витаминаш. Ники Минаж. Да го рециклираме, не. Што секта започнувате тука? Јеховини колачи. How do I subscribe? Да, сакаш да ни се придружиш? Дај. Што нудите? Колачи! Come to the bright side, we have cookies. Струмица, мислам дека може да се толкува као потенционален нов главен град на Македонија. Моментално Струмица е само престолнина, а мислам дека потенционално може да стане и главен град. Само престолнина. Престолнина на нашиот водич. Не те потсеќа на Амстердам? Прв муавет што нормално ќе ти текне, затоа што плантажите се најглавни у Струмица и дека фамилија Заеви или кои таму нивни блиски фамилии сите ги поседуваат и дека ќе направат монополен шит, да, сите тие муавети за легализација на марихуаната. Сеедно тоа мање више. Сите градби се у стил на Амстердам и најбитно од се, јадеме кашкавали, бе, Кике. Ама не се тестери, бе, Иван. Абе, не е битно. Значи, од Струмица се, од Тинексот во Струмица. Од престолнината, бе. Од престолнината. Е, и плюс, уличките се многу тесни. Да. Све е Амстердам, многу Да. Амстердам. Honestly, да, ја добив тако. Криво ми е што Скопје не е Амстердам. Иначе шит ви е градот да ви евам. Да, почитувани Струмичани, пошто у кафаните се пикате како у штала да ти евам, без маски. Без растојание, значи, она изгледа овца без маска. Без овца, овца без маска. Овца без овца. Дали воопшто овците у штала се чуваат? Не, коњите се чуваат у штала. Не, коњите се чуваат во ергела. Не, коњите се чуваат во штала. Коњите се чуваат во ергела. Шо куре ергела? Стави ваму рака за кладба. Шо ергела? Ергела. Дојди. Ергела. Ергела. Ергеле. Глупости, добро. Сточарско, прво значење, сточарско стопанство за одгледување коњи. Специјално одгледувани. Е, добро да е за коњи. Ај сега штала. Така штала. Или коњи кога се во група, да, сега штала. Ама за коњи. Ама не е кај што се чуваат стриктно коњи. Значи, ергела е штала за коњи. Штала, просторија, куќерка за добиток. Добиток. Е, па коњите се добиток, па можда се, ама ја мислам дека коњите ние не ги убиваме, мислам дека добиток е тоа што го брцаме за да го јадеме. За да добиеш нешто од него. Така, а од коњот што добиваш? Добро, превоз добиваш, секс добиваш. Месо. Да. Ти, да. Сепак. Да, месо. Живели. Е, како коњи во ергела. Баш моментот кога си реков е добро де, корона, ајде курат, нека ми го пуши. Е, во право сте вие, нема да се заразам. И дојдов во Струмица и сите тие мои опуштени мисли се стегнаа. Да, се стегнаа. Бе, келнер да ти дојде без маска е Мајката у пичка. Ја ако се опуштам да седнам во кафич, треба да знам дека сум барем безбедна од тоа што келнерите носат маски, а не да ми плука во јадењето дур ми го носи. Не, замисли си, можда не знаеш што се дешава, можда не си свесен што се дешава кога келнер не носи маска. Значи, ја не викам дека ете готово, келнерот има корона, ме заразува по дефолт и сите тие ствари, ама еве искарикирај само дека келнерот е болен и што се дешава со твојата храна. Значи, ти си, ова е POV на храната што ти ја носи келнерот. Не, уствари тука ова треба да го носам со рака, така. Е, вака. Друго нешто сакате? Друго нешто? Иди седни. Иди да ти донесам храна. Иди да ти донесам храна. Друго нешто сакате? Сакате да ти донесам друго? Стоп корона. За пиење, што сакате за пиење? Но Софи! Дали сакаш твојата храна да го доживее тоа? Ордемер, баба! Ордемер! Семплови! Без пари се овие! Кога влагавме у сите могучи продавници за кашкавал и ги јадев сите семплови. И на секој изедено коцкиче правев ваква фаца. А демек размислувам. Да, еј, жега, можда ќе го купам. Со ноти на праска и корана од цветна лаванда. Кашкавалов што сме го купиле е срање. Знаеш зошто е срање? Затоа што нема уште 30 други врсти, за да ги пробам сите. А ја чаше бацам у кафани, крвари.